Мнозинството од граѓаните на Република Македонија живеат живот достоен на човек или живеат живот од рефренот на Рацин. Ај пузда е пузда би останал животот кучешки. Направивне изгубени генерации. 10% богати, 90% сиромашки. Еднаш постоеше парчена земја каде најмилото ке го дадеш за да џебот пун ти е. Ха, и повеќе го јадеше тој што го бранеше својот имот него тој што ке убие. Еднаш ова тло имаше имено, ни го смени лидерот зашто на некој не му чинело. Се е снимено и нека стои вака. Спорам во своје име и во името на сите мои браќа. Со ова место се гордее Фиго Фалев моча на гроб на сите жртви животот што си го дале. Луѓе бара изле сама нема спас, гледавме само лоповлук и предавства. Еднаш не се плашев од закани у стил на готов си. А каде живеев ке не знаат моите потомци. Политиката луѓе одвои 90% остави без лепо, 10% направи господи убави простори полни со крв у црна почва. И црни беше секој стопа нама црна овца. Никој не сносеше никаква кривица. Два избора за цивил да гласа или за или да. Сива слика немаш права сметаш. Од животот ти кратат се па целте име се да сработат на наша штета. Тоа ли е Македонија за која гинеа и јадници луѓе? Тоа ли е современа, независна, капиталистичка, напредна, не знам каква Македонија? Еднаш на таа земја живеев меѓу алчени поглу. Ако на вага ги мериш тежат исто за подкуп. Најопасно место за живот до сега. Улиците жедни за крв, душманите за крвно света. Видовме зло многу, видовме тешки сози млади испратени со последно збогу. Мојата земја од моите близки беше напуштена. Трагаа светла иднина, овде остана фуште ја. Да гледам како тонеме во очајот, да гледам како завршува злото што почнало. Джабе не даваш ке земат, да сведочам на тоа како секој ден се повеќе не нема. Еднаш ова ми беше еден свет каде што растеше најубав плот, а денес секој венец свет. Нашите млади деца земаат бугарски пасоши. Векови немавне држава, имавне нација. 22 години имаме држава, ја губиме нацијата. Светска банка предвидува 2030 година овде ќе живеат околу 1.800.000 жители. Може ли некој да предпостави колку ќе бидат од нив македонци?